На синоќешниот протестен марш пред Кочанчани зборуваше Стефан Мицо Влахов, историчар, критичар и аналитичар, кој пред Кочанчани рече дека единствено решение од оваа криза е попис и предвремени парламентарни избори. Македонскиот народ мора да биде суверен во Република Македонија, но досега дали ние 26 години сме суверени? Не сме суверени. Ние мора, кога бараме попис, кога бараме нови избори, ние мора, како веќе кажав, да не повикуваме, да не бараме, туку да ставаме ултиматум, ултиматум на политичарите. Еден суверен не може да повикува и да бара. Еден суверен мора да става ултиматум и рок за исполнување на ултиматумот. Иницијативата за заедничка Македонија, повеќе добро познатата маршрута, продефилираа по централното градско подрачје и со македонски знамиња и песни побараа итно решавање на политичката криза и целосно отфрлање на тиранската платформа и воведување двојазичност на цела територија на Република Македонија. Протестите продолжуваат и наредните денови.